Кој ќе застане на чело на оперативно-техничката агенција што ќе врши прислушување, најверојатно ќе се знае веќе утре, за кога е закажана комисија во собранието за именување на државни функционери. Алфа во јуни ја објави листата на кандидати кои беа пријавени на огласот. Претениците ќе треба да одлучат од 14 конкуренти. Пријавени се правници, лица од војната служба, од сферата на безбедноста, економисти, електротехнички инженери, меѓу нив само неколку звучни имиња. За директор на ОТА конкурирал универзитетскиот професор за безбедност Стефан Буџаковски. Освен професорот од областта на безбедноста, на листата има уште двајца кандидати. Се пријавил и поранешниот контраразузнавач Ѓорги Лазаревски, на кого специјалното јавно обвинителство му го тргна кривичниот товар дека бил вмешан во наводната афера за прислушување позната како Пуч. Лазаревски е дипломиран електроинженер, со исто образование на листата има уште двајца. За директор на ОТА конкурирале и четворица правници, меѓу нив и еден доктор на науки. Со завршена воена академија во Скопје доаѓаат тројца кандидати, меѓу кои капетан Димитар Богатинов, експерт од сферата на сајбер криминалот, и полковникот Драган Ковачки, поранешен раководител во службата за воено разузнавање. На листата пријавени има и еден економист. Агенцијата за прислушување треба да почне со работа во ноември годинава. За експертите ОТА е најлошата реформа во следењето на комуникациите. Ние таму ќе ги контролираме тие службеници кои што ќе седнат и кои што ќе слушаат. Меѓутоа, контраразузнавање не е разузнавањето, само тоа. Разузнавањето и контраразузнавањето, кои ќе ја донесат наредбата од терен, кои што ќе го донесат оперативниот податок, ние што полициски го викаме оперативниот податок, па кој што ќе кажи и ќе напишат извештај со кој што ќе го информират обвинителот. Зошто Ѓурчевски Љубомир треба да биде следен? И зошто неговите телефони треба да бидат приклучени? Кои се основаните сомнения дека Ѓурчевски Љубомир се занимава со кривични дела од областта на организираниот криминал? Кој се ке работи во ОТА ке биде одлука на директорот на агенцијата. За неговиот избор пак е потребно двотретинско мнозинство во собранието, плюс Бадинтер.